Започна изградбата на заштитната ограда долж течението на реката Отиња во Штип. Средствата за изградба се обезбедени по барање на пратеникот во Собранието Никола Мицевски, заедно со средствата за дополнителни конзоли на реката. Минатата година, при изготвувањето на буџетот или ребалансот, беа побарани дополнителни средства за завршување, односно целосно при затварање на проектот од заштитна ограда на река Отиња. Средствата беа побарани за левата страна на река Отиња, низводно од јавното претпријатие Исар до вливот на река Отиња во Ново Село. Се работи за должина од 1350 метри од заштитна ограда. Вкупната вредност на проектот ќе биде некаде околу 5,6 милиони денари. Најпрво ќе значи поголема безбедност на сите пешаци кои што ќе го користат овој потек околу река Отиња, но исто така ќе значи и за модернизирање и промена на изгледот во централното градско подрачје низводно на река Отиња.